Смилевскиот конгрес представува еден од позначајните настани во македонската историја, затоа што токму на овој конгрес на внатрешната македонска револуционерна организација била донесена одлуката за кревање на вооружено востание против османската власт во Македонија во текот на 1903 година. Конгресот е одржан во селото Смилево, Демир Хисарско, и траел од 2 до 7 мај 1903 година. Меѓу присутните делегати биле представници од Битолскиот окружен комитет, представници од Централниот комитет на Македонската револуционерна организација, како и делегати од околиите и револуционерните региони. На конгресот до израз дошле спротивставените гледишта на делегатите во однос на прашањето за карактерот и времето на кревање на востанието. Сепак, мнозинството од делегати гласале за кревање на востание, а датумот за почеток требало да го предели избраниот главен штаб на Битолскиот револуционерен округ, во кој влегле Даме Груев, Борис Сарафов и Анастас Лозачев. Било решено востанието да биде општо и всенародно, да се кренат сите вооружени сили и востанието да се води на партизански начин. За секој од районите било избрано горско началство, составено од 3 до 5 раководители, а бил донесен и востанички дисциплински устав. На овој начин се пристапило кон подготовки за кревање на познатото Илинденско востание. Со тоа, Смилевскиот конгрес останал да биде символ на нескрутливата желба за слобода на македонските револуционери, што за нив значило смрт, но и чест да се поведе својот народ кон слободна и независна Македонија.